Сештедено на материјално и изработката била неправилна, ова го кажа градоначалникот на Општина Карпош Стефчо Јакимовски, затаванот во градинката Мајски цвет, кој се урнал по силниот дожд. Јакимовски објасни дека разговарал со експерти кои му прецизирале дека една од причините за уривањето на таванот е несоодветно лепени плочи со гипс картон на таванот. Градоначалникот кажа вчера разговарали со фирма што го вршила надзорот на изградбата на објектот, но оттаму посочиле дека проблемот бил со олуците, откаде истакнале дека ако олуците биле чистени, не би се случило уривањето. Конструкцијата на шините која што гледате овде е конструкција за зид, а не за кров, значи осовинското расстојање 65 см, наместо да биде осовинското расстојање 50 см, што значи дека секоја табла требало да биде поставувана на 4 до 5 шини, а овде е поставувано на 3. Ке побрам вештачење, ќе побарам уште некој експертско мислење, јас се плашам дека може да ни падне целиот таван од ова градинка, направена во 2019 година. И додека се бара вистинската причина за уривањето на таванот во градинката Мајски цвет, од опозицијската ВМРО-ДПМН прашуваат дали некој ќе превземе одговорност за рушењето на таванот. Сигурната монтажна барака на детската градинка Мајски цвет во Тафталиџе 2 ќе прерасне во суперсигурен објект за престој на децата во суперсигурна тврда градба. Исплатија милиони денари, пари на граѓаните на Карпош, и го постигнаа следниот резултат. Плафонот во неколку простории на градинката, по неполна година и половина, се урна. Среќа во целата несреќа е што во целосно новиот објект, оваа немила случка се случи за време на викенд, кога ниту едно дете не престојува во градинката. Според поранешниот градоначалник пак на Карпош, Стефан Богоев, објектот на градинката е граден врз основа на проект кој е извршен од предходното раководство на општината. Градинката Мајски цвет во Тафталиџе беше реновирана во 2020 година. Изведувач на градежните работи е фирмата ДГПП Инжиниринг Груп од село Желино, Тетово.